Почитувани добар ден, добре ни дојдовте во програмата Радио што се гледа. Со нас тука имаме еден ексклузивен гостин кој што на некој начин ќе ни ги пренесе сите новини и информации поврзани со еден фестивал, единствен од таков вид во земјава и кој што речиси постои половина век. Станува збор за фестивалот за народни инструменти и песни Пеце Атанасовски, кој што традиционално се одржува на Рудина во Долнени, но исто така првата фестивалска вечер е на Камената бина тука во Прилеп. Но практично фестивал Фестивалот е започнат од денеска, односно сите активности поврзани со манифестацијата се започнати од денеска. Но на почетокот да го најавам, Горан Василевски, магистар по фолклористика, човек кој што е председател од годинава на фестивалот, но исто така и председател на културно-уметничкото друштво Мирче Ацев од Прилеп. Имаме за што да говориме, станува збор за изворното творештво, за фолклорот, пред се за се она што се случува со овој фестивал, рековне, речи си половина век одбележува наредната година, годинава 49-то издание, имате и новини. Имате и голем интерес, предпоставувам, ќе има што да се види, да се чуе на овие два фестивалски вечери. Добре ни дојде. Од денеска започнува семинарот. Интересно е што ќе додат млади луѓе да изучуваат изворна музика и се поврзано со изворниот мело, со фолклорот. Колкав е интересот за младите да го изучуваат изворниот мело, од каде се ќе има годинава учесници? Така, денес, како што напоменавте, започнува официјално фестивалот, односно не пропратни манифестации на фестивалот. Почнува семинарот во интернатот Орде Чопела. Семинаристите веќе пристигнуваат. Имаме околу 15-20 семинаристи, претежно од другите градови на Македонија. Имам како студенти, средношколци, кои навистина се љубители на традиционалните инструменти и песни, веќе имаат свој вовет, да кажам, со што на овој фестивал се стекнуваат со нешто дополнително. Како предавачи на семинарот се професор доктор Родна Величковска, професор доктор Горанчо Ангелов, доктор Стојанче Костов и јас. Темата на годинешниот семинар ќе биде традиционалната култура во Малешевско-Пијанечкиот регион. Самите предавачи си ги поделивме темите, да ни биде полесно и поефективно. Професор доктор Родна ќе презентира за традиционалното пеење. Јас како воведничар ги обработувам етнографските карактеристики, како традиционалните носи, традиционалните обичаи, етноними, екзоними, географската етнолошка поставеност и слично. Професор доктор Горанчо Ангелов ќе презентира за традиционалните инструменти, секој со својата најстручна страна. Доктор Стојанче Костов со традиционалните ора во Малешевско-Пијанечкиот регион. Ги одбравме овие два региони, бидејќи се доста богати со традиционални инструменти, традиционални песни, носи и ора. Секоја година одбираме да биде тоа различен регион. Имавме од Прилепско, од Мариово, Битолско, Порече, Скопска Црна Гора, Скопска Влатија, ова година одлучивме да биде Малешевско-Пијанечкиот регион. Одлично. Можеш ли да ни кажеш нешто што е специфично за овој регион, еве од делот каде што ти ќе предаваш и оно што го нема во Прилеп? Така. Би почнал првенствено од, еве да кажеме, орото Копачка, тапаните. Значи, Копачката е заштитена по ДУНЕСКО. И тоа е интересно да се напомене дека најстариот ороводец што беше на Копачка, дедо Митко, своето последно оро го изигра токму на фестивалот Пеце Атанасовски во Долнени, извршија примопредаја со својот син на ороводец.
И мислам дека токму на фестивалот Пецата на Сосски беше како одскочна даска промоција за аплицирање на Орото Копачка за заштита под УНЕСКО. Потоа тука се од страна на инструментите, тамбурите, литарка, шутарка, секако традиционалните носи се специфични само за тој регион. Има многу интересни двогласни песни со бурдон. Сето тоа, значи, ќе биде презентирано на семинарот. Семинаристите ќе можат навистина да уживаат во предавањата, но и да се здобијат со знаење плюс. Ова ќе биде 14-ти поред семинар, чинам? 13-ти. Дали секогаш учествуваат само млади од земјава? Сте размислувале ли, да речеме, да има учесници од други држави, од регионов, или може би, еве, млади македонци кои што доаѓаат од нашите иселеници во странство? Да, па, токму и на почетокот на семинарот имавме и странци, имавме руси, срби, имавме македонци од Србија, учествуваа на семинарот, но сепак, ајде да кажам, фестивалот зависиме од финансиските средства. Оваа година не можеме многу да се опуштиме, меѓутоа сепак мораме да го одржиме семинарот. Десетина од семинаристите се од другите градови, меѓутоа има и од Прилеп. Да, сакаме семинарот да прерасне во една традиција, како што рековте, 13-та година сме поред. Едноставно да се бара да се учествува на семинарот на фестивалот Пецата на Сосски. Преговаравме оваа година за семинаристи од Егејска Македонија, од Леринско, да дојдат, меѓутоа од нивни технички, да кажам, причини не можеа да присуствуваат. Здрави Господ наредната година. Но во секој случај останува вратата и поканата за сите оние кои што се заинтересирани да можат без разлика и на возраст. Претежно се млади, бидејќи тие доправо почнуваат да изучуваат традиционални инструменти, песни, се повеќе заинтересирани, да кажам. Меѓутоа секако вратите се отворени на повозрасни инструменталисти, пејачи кои што сакаат нешто плюс да научат. Така. Оваа година исто така има и симпозиум организиран, кој што на крајот завршниот дел ќе биде издавање на зборник од научни трудови. Предпоставувам дека станува збор за богата збирка. Каков е планот за одржувањето на симпозиумот, кој се ќе учествува, и еве дали тоа ќе биде еден јавен настан да можат и сите кои што се заинтересирани од делот на фолклористика, етнологија, етнографија, да можат да учествуваат на овај симпозиум? Да, оваа година по четврти пат се одржува научниот симпозиум, каде со своји трудови учествуваат етнолози, како што напомнавте, етнографи, музиколози, фолклористи, со своји трудови, кои што ги презентираат на научниот симпозиум, но и тогаш и промовирање на самиот зборник, насловен «Фолклорот во минатото и денес». Сите овие изминати години, темата е иста, «Фолклорот во минатото и денес». Сакаме да стане на традиција, како што е, да кажеме, македонски фолклор од Институт за фолклор, Балканославика од Институтот за старословенска, да може инните генерации етнолози, фолклористи да ги користат тие трудови за нивни понатамошни потреби, истражувања во трудови, изземање на цитати и слично. Инаку во петок на 30 јуни во 11 часот ќе биде научниот симпозиум во фоајето во Марко Цепенков. Исто така и од јавен карактер, значи можат посетители кои се заинтересирани да ги слушаат презентирањата на трудовите.
да повелат да. Да, да, исто така и промоцијата на зборникот на трудови. Да напоменеме дека станува збор исклучиво за домашни автори и тука да. Прашање колкав е интересот за учество на странски автори, дали имате соработка, сте размислувале да се прошири тој број на учесници? До сега исклучиво со домашни автори, секако имаме и албанци, имаме и турци, македонци, кои бегуваат своји трудови на одредена тема каде што се стручни. Оваа година имаме чином 12 научници кои бегуваат своји трудови и секако мислам дека ќе заземат добар како да кажам, ќе предизвикаат интерес тие научни трудови. Така, во научните институции каде подоцна ќе бидат дистрибутирани тие зборници. Јасно. Во однос на тоа, јас можам само да дополнам дека навистина вие како манифестација сте чувари на изворниот мелос, не само мелос, туку и фолклор и се она што е поврзано со нашата традиција. Мора тоа да се каже, бидејќи навистина единствени од вакови сте во земјава. Но она што по широката јавност ги интересира, тоа се двата дена, надпреварувачки дена за представување на изворниот мелос и фолклор од страна на поединци и групи од земјава и од странство. Она што како најава може да се види во медиумите е дека ќе има околу 300 учесници. Имате и новини во поглед на организацијата, но да започнеме поред. Значи, првата вечер е в петок вечер, тука на Камената бина на площадот Александрија. Да. Како е планот? Петок започнува во 19 часот, тука на Камената бина на площадот Александрија. Си започнува фестивалската вечер, односно над преварувачкиот дел во 19 часот. Со тоа што, како напоменавте, имаме новина оваа година, која се надеваме дека ќе прерасне во традиција. Не се надеваме, туку ќе прерасне во традиција. Односно, националниот ансамбл танец ќе учествува да даде свој придонес на фестивалот Пецата Насовски со свој дел на вокално-инструменталниот состав на овој ансамбл. Меѓутоа настапува ревијално да потенцираме, секако се национален ансамбл, не се во конкуренција со останатите надпреварувачи. На 1. јули во Долнени, во сабота, исто така во 19 часот започнува надпреварувачкиот дел на местноста Рудина во Долнени. И на крајот од фестивалската вечер се презентираат, односно се прогласуваат добитниците на награди, победници, слично. Е сега во однос на интересот за учесниците, секоја година, барем пред пандемијата, интересот за учество беше голем. Предпоставувам дека годинава, особено годинава по пандемијата, интерес има многу голем. Сега ќе ни кажете дали се целосно домашни надпреварувачи, групи и поединци, или пак има странство. Има одредени најави дека ќе има странство, но ме интересира да дознаеме кои се тие што ќе учествуваат и дали ќе бидат во надпреварувачкиот дел. Так. Секако, повеќе, да кажам, настојуваме да бидат домашни учесници, да ги промовираат традиционалните инструменти и песни од регионот, мислам, од државата, но секако, посебно за да дојде до интерес на публиката, настојуваме сека година да има и по некои странски учесници. Оваа година имаме 10 учесници од Србија, кои што настапуваат на различни инструменти, меѓу кои имаме еден гуслар, но останатите се гајдаджи, кои настапуваат на можам да кажам различен тип на гајда. Имаме војводжански, трогласни гајди, сврлишки, ерски гајди, јужноморавски гајди. Значи, биде интересно да се слушне таа разлика на традиционалните инструменти во Србија. Имавме преговори со гости од Италија, меѓутоа одлучивме тоа да биде за наредната година.
од причина што на крајот ќе зборуваме. Да. Имаше иначе пријавено над 300-350 учесници, меѓутоа гледаме да бидат претежно, да кажем, подковани учесници, да не бидат почетници, па да учествуваат ради реда, што се вели, да. Да не биде аматеризам. Да, аматеризам. Значи, сепак, учествуваат околу 280-300. Се движи бројката на учесници. Настапуваат распределени во двата фестивалски вечери, во Прилеп и во Долнени. Со тоа што и тука да потенцирам дека наградените се промовираат во сабота. Имаме секако за најдобар гајдаџија се доделува гајдата на Пеце. Тука и гран при за најдобар оркестар. Потоа имаме и како најдобри инструменталисти, па да кажам гајдаџи, кавалџи, табораши, тапанџи, значи во секој инструмент имаме категорија. Секако и друштвата кои идат, оркестрите се посебно наградувани според да кажам костимографија, односно народните носи, па според уиграноста. Значи ќе има над 10 награди, околу 15 награди. Да, варираме тука 10 награди плюс гајдата на Пеце и гран прито. Во поглед на учеството имаме ли представници од цела Македонија? Да, имаме буквално од секој регион од Македонија, со тоа што настојуваме да бидат вклучени сите националности во државата, како албанци, турци. Ова година не можевме да ги поканиме и власите. Пак ќе кажеме, мултиетнички фестивалот, да се зачуваат сите традиционални карактеристики на националностите кои живеат во државата. Одлично. Последното прашање и најтешко до тебе е како се одржувате, значи, 49-то издание на фестивалот, кој што навистина е чувар на изворното, на изворниот фолклор, на традицијата и на се она што значи Македонија, вклучително различностите кои што ги имаме, бидејќи е не само општински, која ќе речеме општински, се мисли на Долнени и на Прилеп, но исто така регионален, пред се национален. Сте имале обиди да стане и меѓународен, значи да биде од типот на фестивали кои што се одржуваат во Полска, во Чешка, во Италија, особено кога станува збор за изворниот мелос во тие земји со учесници од странство. Каква е поддршката и колку сето ова знаат да го препознаат во Министерството за култура и во двете општини, Општина Прилеп и Општина Долнени? Дали е доволно она што како помош го добивате од финансии? Така, како што рековте, сме национален фестивал, од национално значење, не сме регионално општинско. Како главен покровител ни е, главен спонзор ни е Министерството за култура. Оваа година имавме мало скратување, значи 30% на од оние средства кои ги побаравме од Министерството. Меѓутоа, како што напоменуваме секоја година, наше да ја продолжиме традицијата, сепак според финансиските можности. Значи, ќе продолжиме да го реализираме фестивалот, иако скратени 30-20%, мора да се пронајдиме во тие проценти, ќе скратиме на едно, ќе скратиме на друго. Меѓутоа, мора фестивалот да продолжи. Секако, како што напоменавте, имаме и целосната поддршка од Општина Прилеп и од Општина Долнени обострано. Општина Прилеп конкретно тука за на Камената бина на площадот Александрија, Општина Долнени за на местноста Рудина. Значи учествуваат и тие како и финансиски, така и организацијски, да кажам, со расчистување на
околината, подготвување на осветлување. Пак околу организацијата доста ни помагаат. Меѓутоа, пак да кажам како секоја година, што повеќе тоа подобро, колку пари толку музика. Да, но работата е да се одржи фестивалот, да, бидејќи навистина е од големо национално значење. Така. Меѓутоа стоиме и тоа да потенцирам на располагање на еве година правиме еден голем јубилеј, 50 години од постоење на фестивалот. Јас мислам дека е добро и прилепските, долненските фирми, фабрики поголеми, да кажам, бизнес, од бизнес секторот, можат слободно да учествуваат како финансиски, така и едноставно и самите би се промовирале преку фестивалот, бидејќи не е овај фестивал кој го гледаат 10-15 души публика. Се пренесува вака преку медиуми, различни како ТВ, радио, Фейсбук, тука ни е и веб страната. Значи, добродојдени би биле и помошта од бизнес секторот, слободно. Ја се надевам дека за 50-тото издание оваа финансиска конструкција ќе биде и поголема, ќе прерасне во нешто што заслужува. Да. Почитувани, тоа беше во однос на информациите поврзани со фестивалот на народни инструменти и песни Пеце Атанасовски, кој што, уште еднаш да напоменеме, двете фестивалски вечери се одржуваат на 30 јуни со почеток во 19 часот на Камената бина на площадот Александрија. Ќе имате можност да ги проследите дел од учесниците кои што ќе настапуваат на првата фестивалска вечер, но вклучително за прв пат еве и годинава ревијално ќе настапува и националниот ансамбл Танец, додека пак исто во 19 часот на 1 јули на Рудина во Долнени ќе одекнат гајдите, тапаните, зурлите и сите оние кои што ќе настапуваат во рамки на тој надпреварувачки дел од фестивалот Пеце Атанасовски. Верувам дека ќе биде задоволство да се проследи се она што имаат да се представат културно-уметничките друштва, неформалните групи и поединци. Само заборавив да потенцирам дека во сабота на 1 јули во 18 часот љубителите имаат бесплатен превоз, посетителите до од Прилеп до Долнени. Значи, во 18 часот од пред Националната установа Центар за култура Марко Цепенков тргнува автобус за Долнени, на Рудина. Да, сите што се заинтересирани, а немаат собствен превоз, тогаш најдобро во 18 часот пред Домот за култура Марко Цепенков, од каде што организирано ќе има превоз до Рудина во Долнени, каде што ќе се одржува втората фестивалска вечер. Магистер Горан Василевски, ми беше чест и задоволство што разговаравме за овој фестивал кој што е од национално значење и верувам дека 50 годишнината, 50-тото издание ќе биде навистина нешто ново и нешто многу поголемо заради тоа што и заслужува како единствен чувар на изворниот фолклор и мелос на Македонија. Благодарам. Благодарам јас на поканата.